Лидерите на Европската Унија на состанокот во Брисел се согласија дека Русија се обидува да ослаби Унијата. Затоа тие нагласија неопходноста од зачувување на заедничката политика спрема Москва. Председателот на Европскиот совет Доналд Туск, спомнувајќи ги нарушувањата на воздушниот простор, сајбер нападите и пречките во политичките процеси на Европската Унија од страна на Москва, изјави дека Русија е закана за единството на блокот од 28 земји членки. Is to weaken the EU. We have a sober assessment of the reality and no illusions. Increasing tensions with Russia is not our aim. We are simply reacting to steps taken by Russia. Of course, the EU is always ready to engage in dialogue, but we will never compromise our values or principles. That is why leaders agreed to stay the course, and above all, to keep the unity of the EU. Тус додаде дека европските лидери исто така се согласиле да ги разгледаат сите опции кои им се на располагање, доколку руската војска продолжи да врши злосторства во Сирија заедно со сириската армија. Европската Унија повикува на ставање крај на злосторствата и итен прекина непријателствата, додаде Туск, најавувајќи дека е побарано од шефицата на европската дипломатија Федерика Могерини да ги продолжи дипломатските и хуманитарните напори. Сепак, евролидерите се воздржа во нивните заклучоци од самитот во спомнатите опции да бидат вклучени нови санкции. Оценувајќи дека имале многу интензивна размена на ставови во поглед на односите на Европската Унија со Русија, германскиот канцелар Ангела Меркел изјави: Weil wir auf der einen Seite natürlich wollen, dass wir gute Beziehungen zu Russland haben, auch Gesprächsformate erhalten müssen, auch gerade mit den verschiedenen Gruppen der Bevölkerung im Gespräch bleiben wollen, aber auf der anderen Seite natürlich auch in der Auseinandersetzung oder in dem Gespräch unsere Haltung, insbesondere auch jetzt gerade zu dem, was in Syrien stattfindet, deutlich machen wollen. Aber hier gab es doch eine weitgehend übereinstimmende Meinung. Францускиот председател Франсуа Оланд ја повика Русија да го прекине бомбардирањето на Алепо. La Russie s'exposerait, si elle continuait ses bombardements, à également des réponses que l'Union européenne aurait à délibérer, mais nous n'en sommes pas là. Donc il n'y a pas eu de sanction ce soir qui a été prononcée. Русија, која го поддржува сирискиот председател Башар ал-Асад, соопшти дека ќе го прекинува бомбардирањето на источниот дел на Алепо по 11 часа на ден во наредните 4 дена. Но тоа, според Обединетите нации, не е доволно за евакуација на цивилите од тој дел на градот, што е под контрола на бунтовниците.